и така натаму. Се оно што може да дојде како животно искуство, спаѓа во сферата на професионалното. На оно што морате да го покажете од вас за да ве третираат сериозно, со што и да се занимавате. Денеска на моје огромно задоволство во нашето студио господинот Војо Ушевски. Ушевски, ке речев. Добар ден, добро вечер, ке речев добро дојдовте. Оно што вие имате да ни го поражете на ден како денешниот е практично поводот за нашиот вечерашен разговор, а тоа е, почитувани наши, како некои луѓе, исти како нас, размислуваат сосема поинаку од нас за некои нешта, а тоа што тие го размислуваат во нивните глави, многу често се практикува во секојдневието, затоа што светот функционира на иновациите и патентите или откритијата на некои луѓе, кои што открила нешто што никој друг не го гледал. Денешниот наш гостин е таков. Господинот Ушевски има зад себе 6 регистрирани патенти веќе. Значи, сето тоа што вечерва ќе ни го раскажува е официјално запечатено со нели печатот на институциите на Република Македонија, што го прави секој од вашите проекти сам по себе новитет или иновација или откритие, како што велиме. Сакам за почетокот да ве прашам, што значи сега во Македонија денес во 21-виот век човек да биде иноватор и како изгледа функционирањето на еден иноватор кога има толку многу во главата и толку многу во своите проекти, веќе пренесено, нели како нешто материјално, барем и како проект. Так. Најпрво добро вечер и благодарност до вашата телевизија и до вас што ме поканивте на овој ден да појасниме некои работи во однос на моите проекти. Так. Моите проекти. Да кажеме за нашите гледачи, вие сте пензионер. Јас сум пензионер пред 3 години. Работев во Министерството за внатрешни работи 30 години. Так. Имам заслужна пензија што можам да се потпрам на неа, да живеам, но не ме остава ова и го усовршувам и истражувам и понатака во нови проекти. Так. Кога започнаа вашите визии дека вие би можела да им подарите на луѓето откритие за кое што тие не знаат? Моите почетоци во област на иноваторството, на пронаѓаштото се јавија пред околу 20 години. Значи 94-95, не сум баш толку свесен, но знам дека и многу организамот ми се менуваше. Ме тера све, дали патот го фатив на сознанијата, на новите нешта, правиот пат, што го побудува човекот. Ти ако тргнеш по прав пат, се вградува во твојот организам, во твојата глава, такво размислување, значи реално, правилно, христијански, како, било како, човечки, важно, неповредливо. Неповредливо значи да не повредуваш никој друг? Па сум се трудел, но нема безгрешен човек. Ти не можеш, но ипак да бидат минимални работите, но так. Кога тргнеш по тој пат, значи, тоа го остваруваш ти, тоа ти иде во главата. Тоа и одиш на тоа, и веќе се надоградува тоа, се надоградува, плюс, еве, да го издесам ова во вашата емисија најпрво, дали беше 95-та година, значи едно 40 дена, кога легнам, како зрачење во очите да имам. Значи, светлина, легнам и дали некоја светлина, дали некој зрачење, пошто јас ова што ви истражувам, не го истражувам од аспект на моја стручна подготовка. Јас да знам нешто. Така, затоа велам. Тоа вие сте биле полицајец. Значи, ме... Од каде дошле сите овие сознанија во вашата глава за да можете да направите вакви проекти? Не сум свесен, тоа ми се случи мене и не можам да се оттргнам никако. Значи, нешто ме надоградува. Дали јас се надоградувам? Дали тоа што го мислам? Али тоа што го мислам, го истражувам и
со текот на времето како да се склопуваа коцките, но јас сум упорен барам. Значи еден дел од мојата глава е стално насочен таму. И ако влезе нешто веќе знам како да се намести тоа. Так. Оно само се мести, так. И јас само сум должен да го так. Тоа пресликувам, пресликувам. Не знам, так. Не знам како тоа е, тоа е многу, но многу оптеретен. Затоа и ве прашувам, предпоставувам дека мозуците на луѓе како вас работат многу позабрзано отколку мозуците на еден просечниот број на луѓето во вашата околина. Откако сето тоа го осознавте како идеја, ме интересира начинот како тоа го се обидувавте да го презентирате на другите луѓе како ваше откритие. Ме интересира конкретно вашата иновација за која што ќе ни говорите вечерва, а која, на која работите цели 20 години, да. Како што ми рековте. Значи, тоа не е нешто, ете ви дошло на памет, па утре ден сте си нацртала проект. Туку тоа е една тоа напорна е работа. Работа. Много, много работа. А јас знам колку, или предпоставувам, се извинувам, колку би можела да биде напорна таа работа со оглед на сите овие информации што вие ги имате во главата, а другите ги немаат. Значи, во старт сте, имате проблем да го објасните сето тоа, а потоа да им го покажете, па нацртате и така натаму и да. Така натаму. Јас... И ајде сега нас и на гледачите нам и на гледачите на, на телевизија Сонце, објаснете ни многу едноставно, колку што може, за како пронајдок станува збор. Јас имам три пронајдока од областа на енергетиката. Значи, машина за производство на секаков вид енергија на секое место и во секое време. Или скратено, производство на струја во домашни услови. Значи, домашни услови без жици од страна. Без некој да ти произведува, да ти дава струја. Без кабли, бандери, не треба ништо, ни бандери, ништо. Така, значи, машина за производство на домашно производство на струја. Ето. На едно фамилија треба да речеме 6, 7, 10 киловати струја. Значи има така, се прави таква машина, производство 10 киловати, се става дома и има струја нонстоп. Или големите фирми, Еверек, Битола да ја земе. Тоа све, мојот проект го поништува до сегашното производство на струја. Оти оно се базира производство на согорливи енергенци. Да. А хидропотенцијалот на било која држава, па и на нашата, дозволува 20%. Значи, недоволно производство на струја за потребите. За нашите потреби, да, да. Апсолутно. Значи, вашите проекти се апсолутно во согласност и синхронизитет, некаков би рекла, со она што е главна тема на сите економии, па и на нашата. Значи, обновливи извори на енергија... Да. Една држава е богата, онолку колку што е енергетски богата. Енергетски све е врзано со енергија. Тука е работата јасна. Значи, како вашава машина произведува енергија? Мојата машина произведува енергија на многу едноставен начин. Во разговор што сум водел со стручњаци, самиот збор Перпетум Мобиле, они не го признаваат. Добро. Да, тоа е нешто они... невозможно. Невозможно. Да. Они можат да се држат до таа теза, дека е невозможно, но за некого станува возможно. И еден ден, скоро време, ќе излезе на дело. Еве да тргнеме по нивната констатација, дека не може. Не може, добро. Но какви се резултатите од нивната страна? Зашто не се запраша? Или да речат, абе, некои ни викат, стварно не може, но досегашното производство на енергија прави проблеми. Так. Загадување, согорување. Да согориш ти природна материја, било каква, допир со оген да дојде, тоа е најголемо зло за земјината топка. Затоа ние, луѓето, сме со ум и разум да ја заштитиме природата од горење, од согорување. Она не може да се справи со тоа. А исто време да, нашата... да најдеме друг начин на производство. Значи, не ли рековме, не го признава, неки има резултати. Они нема резултати од другата страна. Значи, нешто не е во ред. Чим нешто не е во ред, некои луѓе се создадени за да го... Тоа прошируваат да го прават. Да го објаснат што е тоа што не е во ред. Мојата иновација. Мојата иновација...
ne može da je ospori nikoj. Ovo ti je mnogo jednostavno. Da trgnemo od početka. Ti, za da napravi neka inovacija, mora da trgne, da gleda prirodata kako se dviži. Dobro. Znači, vrz baza na to se dobiva i saznanje za stavanje toa na masa. Kako realnost, gledano od ta strana. Znači, zemljinata topka v univerzumu se dviži kako što se dviži. Ako ista ta zemljina topka nije kako luđe i stavime da rečeme osovina, i ako je to nevozmožno, no da trgnemo od toa, ja staviš ti na postelje, automatski su sama ta težina, se gubi neizinata snaga. Zato ona tako funkcionira vo prostor, od bez oska. I već ideme napred, kako inovator, od tuka se trga, od početka. Pod broj dva, organizmite site što se dvižat na zemljinata topka. Ali ja se go zemam naši od primjer, pošto prirodata se odlučila da na ispraven živ organizam, da mu dojde neka ideja za da go obrazloži nezinoto funkcioniranje, njegovoto funkcioniranje. Znači, ako je mene me stava sa 80 ili 90 kila na osovina, mojata snaga ja nema. Znači, automatski se gubi snagata i nema rezultat. Dobro. Ja sam, znači, sozdaden sa čekorom, sa sobstvenata moja težina. A to možda se prenese vo energija. Znači, ni gazi me slobodno, ne na osovina, se dviži me. Dobro. Znači, pri samoto čekorenje, odiš na peta, pa prostoru će se stava pod 45 stepeni, to je voda. I vi sa samata težina pritiskaš voda, to već je u oblast kako se dođe do mašina. Znači, da se vratime nazad. Organizmite nesena osovina pa funkcionira. A ja zvrz baza na organizamu sam soznal mašina na nezim... Na isti prirodni princip. Na prirodni princip. I za to moja ta mašina ne može da bide osporena od nikoj. I za to ona će dojde do izraz vo najskoro vreme. Mislim deka i već ta će se pobara, pošto имаме големи проблеми во производството на енергија. Сите имаат проблеми во производството на енергија. Или 75% во секој готов производ е енергија. Јас сум во состојба овие 75% да се оттргнат и да бидат тие во ќар на човештото и на земјината топка. Вие ми рековте дека до сега сте потрошила околу 9000 евра од вашата пензија на изработка на прототипи и така натаму. Каков прототип направивте и дали функционираше? Јас од почетокот имав други сознанија за машина, за машината и за таа имам патент. Јас за неа се одлучив да направам на оска, значи на оска, да направам машина. И истиот проблем ми се појави. Значи, она делува само врз база на водата како енергенс. Ја губам ја тежината. Так. Чим ја губам тежината, јас со мојата машина сум подобар од досегашното производство на струја, што е во моментот. Во моментот сум подобар со 20%. Так. Значи, ова што сега го имате да ни го покажете, ова во моментов е најпоследното издание, да речем, или последната модификација на машината што ја замисливте пред 20 години. И сега е до тој степен усовршена според вас дека од првичниот модел сега дури и 20% е поефикасна. Так. Со сите измени што сте ги направили годиниве. Значи, ја... 20% јас сум подобар веќе од досегашното производство на струја, вака на хидропотенцијал. Така, објаснете ни, што, колку би била голема една таква машина која би се вградила во секој дом и колку би чинала една таква машина да се произведе? Па, таква машина може да си дозволи повеќето народ. Во моментот, но ќе предложам да се произведува, да се направи поголема машина за да може се задоволат повеќе домаќинства. Значи, нема потреба секој да има дома.
А може ли да речеме еден градоначалник од една локална самоуправа во случај еве денеска на телевизија кај нас како зборувате и да добие идеја да си направи еве да речеме за Прилеп собствен начин на производство на струја на овој начин? Може? Значи еден цел град може ли да се покрие? На цела држава може. Може. Значи ќе зависи од собствената нејзина тежина. Како сум ја цел да функционира собствената тежина? Сум ја цел да функционира на клипови. Да. Значи, нели рековме, 8 чекора човек, кога направи, го добива својот обем. Ако јас сум 1,70 м, направам 8 чекора. Добра. Нека мери од овдека до крај, или еден чекор помножено еден чекор помножено по неговата должина, ти го дава обемот. Или јас сум 1,70 м, пута пи 3,14, ти го дава обемот. Подели го на 8, ти го дава чекорот. Значи, треба машина со клипови, за она да ја задржи својата собствена тежина. Кога е она на собствената тежина, и треба само вода за да прави, за да може да се врти. Да, и тоа велите дека тоа не е вода што треба постојано да ја напојувате. Не, еднаш вложена вода. Тоа може со истата вода да се прави. Иста, еднаш вложена вода. Или попросто кажано, ние имаме, да речеме, тркало од 2 метра диаметар. Должина 5 метри или 10 метра. Тоа има своја собствена тежина, сигурно 100 тона и 200. Или 500 тона нека е тежина. Ова должина на тркало, ова габаритност, во зависност од што материјал е. Ако е бетон, да, например... Значи може да биде од бетон, од челик, од железо... Тежина. Тежина може да се воспостави, камења наполни. Но камењата мора да бидат бетонирани, за да се добие иста тежина од сите страни. Значи, тркалото мора да биде од сите страни подеднакво со својата тежина. Значи... Тоа е ова што го имате пред себе, нацртот, ова што го кажувам. На рамна површина, нека и 100 тона. Ја можам сам да ги буткам тие 100 тона. Но долека и што гази има голем притисок. Добро. Е, тој притисок ја го искористувам на клиповите. Значи, веќе можам нека си 1000 тона на рамна површина. Го буткам, ако си 1000 тона, ја не го носам, не го дигам, буткам и оно се тркава. Така. Значи, истата снага ќе се примени кога се стави на клипу, ќе има триење, но за тоа се зголемува водата малку. Така. Фактички движењето постои и ако има триење. Така. Сакам да ве прашам следно. Ве слушам како говорите и предпоставувам дека сите овие физички закони што ми ги говорите, сите овие, не знам, како да ги наречам, логични пресметки на... кои произлегуваат од тие природни закони, тоа се сепак сознанија кои што човек треба да ги стекне. Нели? Ова што го говорите вие е една стекната наука, која што вие како сте ја стекнале, на кој начин е интересно човек да дознае. Значи, ајде сега ќе речеме ера 21-виот век, ера на компјутерите и сите, ние можеме да се едуцираме за било која тема, нели, сами, ако со еден клик на компјутерот. Меѓутоа, вие ова го работите 20 години, а едноставно не било во допир со вашата професија или со она што вие сте го работела секојдневно. Пак ќе речам, значи, тие се одредени луѓе што прават пресврт. Mm-hmm. Пресврт, значи, нешто оди напред, само тоно ти кажа кај има проблеми. И одма тука се јува луѓе што може тоа да го продолжат тој пат или да најдат некоја исправка некак. Так. Значи, и досегашната состојба на техниката, све што е направено, што функционира, и благодарение на такви луѓе. Добро, сега да ве прашам следново. Дали вие овој ваш патент некаде го понудивте, некаде го објавивте, освен што е заштитен, нели, во Заводот за индустријска собственост на Република Македонија како патент под број тој и тој ваш официјално. Значи, сега следува она фаза на операционализација каде што ова треба, нели, практично да се примени за да целата ваша визура добија своје логично објаснување. Како тоа мислите да го постигнете? Па јас сум понудувал многу пати до сега. Сум идел и по фирми, јавно одам на телевизија,
Но некако луѓето уште нема верба во тоа. Си викаат дека таква машина не може да постои. И тука избегава. А дали мислите дека ве разбираат во оној момент кога вие... Не може да ми најде он забелешка, никако. Ага. Зборуваме дури и за стручњаци кои се разбираат. Стручњаци не може да ми најде забелешка. Но ипак си треба прототип. Так. Значи, ја прототип енергетски не можам да ме направам. Ја јако дадов 9000 евра, значи доби само 20% различно. Што нема да го земе никој тоа во обзир? Че ние нема да правиме никакви промени на постројките, повеќе ќе не кошта, отколку што до сега што... Оти тоа е голем процес. Значи, да, колку чини еден прототип да се направи еве сега? Па, серијско производство. Значи, серијско производство. Ја планирам да кошта околу 10.000 евра за едно домаќинство. 10.000 евра на 10 киловати, но истата машина, доле се менува плоштината на блокот, се става во вид на инка. Значи, се зголемува 1:4. Значи, не 10 киловати, туку ќе оди максимум до 40 киловати. Така. До сегашната, значи, што имам регистрирано, на ти имам 20% загуба. Значи, ако произведам јас 10 киловати, ќе потрошам 2 киловати за качување на водата. Так. Но ако се одлучи за 40 киловати да произведеш со истата машина, си останува тие 20% загуба, или поделено на 4, 5% загуба. Так. Значи имаш 40 кг. Значи ова е најсовршената форма. А најсовршената машина е ова. Треба да ја пријавам побргу. Ова е најсовршената машина. Так. Значи најновата. Најновата машина, ова резултат на сите усовршувања. Ова е покровител на сите машини. Зошто ти речеме покровител? Како ја нарековте? Има име? Па име има. Има, али не се сеќавам точно во документите. Да. Значи, оваа машина... Енергетска машина. За производство. Бидејќи вие правите разни типови на енергетски машини. Оваа машина е спротивно на тврдењето на науката. Значи, они викаат дека не постои машина што ќе произведе движење без влез на надворешна енергија. Така. Оваа машина го обезбедува спротивното нивното тврдење. Значи, оваа машина една се вложува енергија во неа и со истата енергија движењето е бесконечно. Значи, правиш машина, ја затвараш просторијата, нема никаков довод на енергија од страна, вода ле било што, така. Затвараш, генераторот може да ти биде и надвор од неа, си приклучен, приклучен си на струја, така. И никаков додир ти немаш со неа. Како е направено, многу интересно. Значи, можам во... ако зависи од диаметарот. Да. Ако е, например, на 6 метри. Значи, за едно домаќинство, тоа сакав да ве прашам. Кои би биле димензиите за еден таков собствен генератор, кој што би требало да ми леги има во секоја куќа? Да. Колку простор би зафаќало тоа дома, да си имате собствен генератор на енергија? Па, за собствено домашно производство на струја, може да биде и метру и пол, 2 метра. Ќе планирам ја до 2 метра да може да се собере во просторија, да може да се... Подрумска или да. Така натаму, да. Со едно столче или со, било, или со рака да може да дофатиш до горе, да и нешто да и отклониш, да и додадеш ако треба. Так. Значи, ако е 2 метра висока, ќе оди 3,5 до 4 метра должина. Може и поскратено. Ја многу вложив во тоа за намалување на габаритноста, на зафатнината, на целокупната машина, так. И ги направив клиповите да бидат во вид на правоаголни, со заоблени странични површини, за да може клипот да оди непречено. Так. Значи, скратено, како правоаголник, а не круг. Ако е во круг, ќе има поголема должина. Так. Значи, она се крати. Так. Дали, кога го регистрирате патентот, ве упатуваат каде понатаму да одите? Јас, кога поднесував, прво почнав сам. Ја многу давам образложение сам кога сакам да заштитам, да регистрирам патент. Добро. Но тоа не е доволно за Завод за заштита на индустријска собственост. Таму и во право се, таму се бара скратено.
Skrateno, ne možem ja kako da go skratam. I probav sam, ne možem, posle idam preko zastavnik sega. Mu dam jaz moj tekst ili moj samo crteš i on posle go sastavuva tekstot. Samo on treba da znaje kako da funkcionira. I mi je mnogo polesno. Da. Da li, znate kako, ja napravih me ova komparacija ili paralela kako bi izgledalo ovoj generator, kolikav bi bilo su zafatni na ovo domašnji uslovi. Колкав би требало да биде во големина и габаритност кога станува збор за енергија за цел град, на пример. Е, тоа е многу важно. Значи, и што кои се предусловите, што треба да има на таа локација? Дали треба нешто посебно да има? Не треба ништо да има посебно, ништо. Значи, што треба? Еве железара троши да речеме толку и толку мегавати. Се прави прерачун каква машина со која тежина треба да се направи и се прави машината во самиот двор. Така. Или, по моји пресметки, значи не дегрековме кога се направи серијско, прототип не се прави на голем капацитет, се прави на малко. Да. И после се зголемува тоа. Значи, од 400 мегавати, нека сум, не може да сум грешка никако. Тоа што го збораме све вистина. Значи, од 400 мегавати ни треба 1 000 000 евра. Тоа се 1000 тона ротационна тежина. 1000 тона. На площина. Значи, на площина 1/10 од квадратен метар. Така. Значи, секој клип, побитна инка, се прави 10 сантима, ширина 25. Доволно да протече околу 100 литра вода под 1000 атмосфери притисок. Да не навлегуваме таму. Тоа не е моја работа, нели? За мене е како да изведам јас ротацијата. Значи, ротационната тежина ставена на притисок, добиваш ти атмосфери и тие атмосфери после одат на генераторот. Значи, железара да ја земеме, југохром да го земеме, па ајде да исклучиме рек Битола. Оти она произведува, да речеме, за повеќе. Таа машина, големава, што спомнувате сега, споредена со рек Битола, која е корелацијата, да речеме, колку би произведувала таа машина во споредба со рек Битола? Значи, 1 000 000 евра дозволува 400 мегавати струја од 1000 атмосфери, 400 литра во секунда да излезе притисок. 400 мегавати. Тие се 2 блока на рек Битола. Оти она работи со 3 блока. По 200 мегавати, мислам, еден блок. Но што е? Која е разликата? Значи, 1 000 000 евра? И не ти треба работници. Не ти треба ништо. Не може да се расипе ништо. Тоа е све железо. Тоа функционира. Клип. Нагоре, надоле. Што може да пукне? Хилзна може се смени во годината еднаш. Или некој друг потрошен материјал. Не заборавам да ве прашам. На некои телевизии сум ве слушнала како изјавувате дека не сакате да размислувате за продавање на овој патент некаде во странство и дека ова, како што вие сте го замислиле, мора да биде овде започнато во Македонија. Па јас имам пасош пред 5-6 години, а иновациите ми се на мене пред 10 години. И немам никаков печат да сум бил странство. А сум можел. Не да сум имал понуди, туку сум можел. На времето можев кога беше Кристофер Хил, амбасадор Амерички во Република Македонија. Вика, нека собере све патенти, нека дојде кај мене и ќе одиме. Ја знам кај да го однесам. Размисли вечерта, викам, не. И не отидов. На сајмот дојде од Косово. Тоа беше 2003 година. Вика, што е ова? Вика, ова е за производство на струја. Вика, може тоа за поголем град? Како не може? Патент имаш, само патентот го интересираше него, што јас го имам. Вика, уште и стварно не ми беше земен уште. Вика, кога го земеш, еве ти телефон, не прави ме муабет за пари. Вреќи пари, ако треба, вика, ти ги добиваш. Ти ја прави. Значи, многу е битен патентот. И точно е така. Ама многу е битно и тоа што вие принципиално сте го замислиле. Еве, значи што е сега работава со Да, но реков со Македонија и дека мора во Македонија инаку ништо не бива. И реков дека чим некоја сила
se odlučila. Znači, nekoja sila ako se odlučila, tuka prema, od kaj nas, preko Makedonije, tak. Moja želba je da trenu tuka. Za mene ne se bitni parite na, od strana što će mi dale. Ja znam o ti sve kako, i da ne zemam pari, ne li rekao, ja sam penzijata sam podkrepen, no, no ipak ako neko, ako trenu tuka, treba da se osvrne. Ja nekoga sam maltretirao za to, umjesto tije 9000 evra da ih posvetam tak. Doma, ja tak. Ги вземам во... Сигурно, за тоа, за тоа, значи, тоа е тоа оставам, тоа не е проблем никаков. Долги макотрпен процес, сакам, што го преживуваат сами иноваторите. Сакам да. Машината да тргне од мене. Тоа ми е најголема моја желба. Многу ви ја респектираме желбата и па не сте случајно и одбран со тие идеи, ако ги немате ваквите чувства и емоции кон патридата, кон она што е ваша суштина и ваше парче земја и ваш бренд на крајот на криштата. Сакам да ве прашам кон крајот на емисијава следново, бидејќи верувам дека интересот се пројавува, знаете, секогаш може би кога ќе кажете нешто, меѓутоа може би понекогаш и космичките сили ги редат работите кога, во кој момент тоа што сте го замислили ќе стане материјално и реално. Па еве и 20 години тежок процес може би допринела за усовршување, како што велите и сам. Меѓутоа, 21 век и крајно време е да се направи ова и да се проба и да се практично увиди другиот начин на добивање енергија наместо оној што сме научила секојдневно да го конзумираме, а не чини многу повеќе. Сите знаеме колку Македонија увезува струја и сите знаеме колку многу пари се одлева на таа тема од нашава економија на мала земја, што би се рекло. Меѓутоа, затоа таа мала земја има вакви генијалци. Сакам да ве прашам следново, бидејќи се говори многу за фондот за поддршка на иновациите. Чека луѓе како вас да се востанови, да се конституира, меѓутоа моите информации говорат дека еве таму било веќе се организирано, дека постои директорка, дека постои првична организација и дека чекате јавен оглас или да, објава, јавен повик, кога да се обратите таму со своите патенти и предпоставам дека ќе има и некој првичен фонд за патентите кои ќе бидат одбрани. Меѓутоа, вие ми објаснивте, бидејќи сте направили комуникација со нив, дека е тоа еден средено на еден убав начин и осмислено, значи вие би добила ментори кои што потоа би ги туркале вашите проекти и патенти низ процедурите да се олесни вашиот пат, предпоставувам, да. Во многу и да видат билден сите тие иновации, затоа што да не заборавиме да кажеме дека постојат многу луѓе како вас и постојат многу патенти заштитени уште кој знае кои години за разни нешта и за разни откритија, а никогаш не виделе билден и останале никаде во некоја фиока. Па фондот се конституира, има телата се направени се внатре. Имавме ние состанок пред месец и пол во Министерството за економија. Така. Значи он ќе почне да функционира. Така најави и премиерот околу средината на годината, ќе се пушти јавниот повик. Сега за нас уште не е јасно ако ни кажуваат, али добро. За нас вие сте не е јасно подготвени, сведе, да, вие сте подготвени, тоа ми е зборот, се подготвувате веќе 20 години, па ајде сега го чекам ментори. Тој ден, да. Го чекам тој ден, ние сме барале и во ден на идеи преку владата со премиерот, директно сум так. Разговарал со господинот Иванов, се разговарал председателот наш. Ни даваше поддршка, но го немаше искуството земено од странство. Но веќе мораше да се земе, мора и Македонија ако се ти третираш како држава. Ти треба, ние народот треба прво да ја третираме како држава, да ја земеме сите институции да ни функционираат. Так. Така се обстојува, така се зацврстува државата, така и функционира. Не можеш ти одредена категорија на луѓе да ги тргнеш на страна, што се тие многу луѓе, како са цел свет не фали, мислам на 12 или 13 место сме во свет, во областта на во областта на иновациите, иноваторството и патентите. Имаме награди и ти од нашата држава да не им дава никакво значење. Так. Доаѓа
i on je sam blagodaren na diploman. To će ti vreći. Da, vi je ni donesete. On je zadovoljen čovekom. No treba da doprinese to za zajednicu, za opštestvo. Znači, jedna inovacija ne znaje čovek koliko možda vredi. I jedno kopće da je. Bilo što, najmala ti inovacija da ja zemam. Koga si ti gazda, ti koga davaš bo svetu da se proizvedo jedan del, odi iza tebe. Tako odi, tako svetu se zbogatuva. A ne se zbogatuva od gotov proizvod ti što će go kupiš. Gotovi od proizvod, ti to si samo tebe zaguva. Много ми е драго што бевте гости на вечерашниот Македониум. Да не заборавам да им упатам јавен повик на луѓето од Фондот за иновации, затоа што Македониум најави уште пред известно време дека секогаш ќе биде телевизија Сонце отворена за се што може да значи јавност, гласност или поддршка во тој процес. Со оглед на фактот што долго чекавме, меѓутоа еве конечно се оформи, се надевам дека во иднина ќе има се помалку патенти што ќе останат во фиоките, а се повеќе од нив ќе видат своја суштинска применливи да се за народ, да се применливи во животот. Многу луѓе ми рекле, викам господине, една фамилија да се направи колективна машина. Фамилија ќе плаќа и тоа може да се реализира во време од 2-3 години до 4. Тоа јас ќе го зборувам. Да плаќа едно семејство 100 динара струја на денешните пари. Значи, ни да ти покачат, ни да ти намалат плата. Од тие пари 100 динара. Лете зиме, греј, лади, дрва не ти треба. Ели рековме, тоа е најопасно нешто за земината ток. И најголемо загадување исто така во тека што имаат од една партија ми вика, ти сум пробал секако да се вметнам, да се посвети внимание на проектот, пошто стварно е нешто е тука, е стварно иднината тоа, производство на енергија, никоја држава го нема тоа усовршено развиено, ниту посветено внимание. А јас го имам веќе готово. И вика, ние порано да платиме 200, да не се малтретираме. Како може тоа да го рече? Па тие 100 динара, уместо да ги земе за развој, ти порано, уместо, јас шо викам 100 динара, ти му земи 200, тие 100 динара некој одат за развој на државата, на народ. Се разбира. А не да ги земе некој друг од странство. Вакви размислувања, какви што спомнавте, предпоставувам дека се помалку ќе слушате во иднина, затоа што целиот свет глобално гледано се стреми кон пронаоѓање на извори на енергија. Инновации секаде се тие вреднуваат во светот. Инновациите од тој тип се, да, затоа реков топ вреднувани. Затоа треба да внимаваме со кого имаме работа, да внимаваме на фактот дека кај нас има огромен потенцијал. Огромен има, да знаете. Значи, огромен. Како интелектуална... Тоа е чудо. Како ја, интелектуален да капацитет, би рекла. Да. Немаш ни поима човек што направил. Јас се сеќавам дека едно време кога дојдоа да мерат интелигенција, некои разни странски асоциации за таа намена, беа зачудени од резултатите на нашите факултети. И баш се сеќавам на една пресконференција на некој нивни гласноговорник кој што толку фрапирано делуваше дека најобични студенти кои онака се појавиле на тие тестирања за интелигенција покажала многу големи коефициенти и мислам дека му беше јасно каде дошол. Ви благодарам на гостувањето. Ќе останеме отворени за се што можеме да ви помогнеме во вашиот процес, мачен, иноваторски би го нарекла. И да се надеваме дека ќе не поканите на свечено отварање и сечење на лента на вашиот прв генератор. Дај Боже, јас сум спремен, јас не бегам од луѓе, од никого. Так. За соработка, јас све јавно кажам, јавно работам. Имам дополнителни машини што не се регистрирани. Така, значи... ние вечерва говоревме само за една, а меѓутоа рековме имате 6. Да, патенти имаме уште 3 треба. И сите се од областа на енергетика. На енергетика. Значи, како што тече Вардар, се полни, качувам горе, се произведе струја или истовремено и производство на струја за железара, например, и прочистување на воздух. Тоа со прочистување на воздухот, тоа е многу интересно. Да, многу. И тоа ќе мора да ни го образложите во некоја наредна прилика, барем до наредната есен да бидеме поспремни, нели, на таа тема. Да.
Ви благодарам уште еднаш. Молим, јас задоволен. Ви благодарам и вам, почитувани, за вниманието. Се гледаме.